Укинати оспорените членови на изборниот законник, а старите одредби не се враќаат на сила. На 6 месеци до локалните избори, непознато под кои услови, независните кандидати ќе можат да настапат на изборите. Со мнозинска одлука, Уставниот суд ги укина членовите 17 и 18 од изборниот законник, со кој се крена прагот за собирање на потписи за независни кандидати. Судиите оцениле дека измените, наместо по регуларен начин, донесени се по скратена постапка, нетранспарентно и непосредно пред одржувањето на изборите. Станува збор за укинувачка одлука, не станува збор за поништувачка одлука. Општо познато е дека ние не сме законодавец. Тоа значи дека со оваа одлука претходното правно правило не оживува, значи ние не оживуваме норми, ние значи сме негативен законодавец, ние можеме само да отстраниме неуставни норми од нашиот правен поредок. Тоа значи дека законодавецот во најскоро можно време треба да пристапи и да ја пополни оваа правна празнина која настапи со нашата одлука. Воспротивно, евентуално непостапување на законодавецот би значило дополнителна повреда. Во овој момент нема правно правило по кои услови независните граѓани ќе учествуваат. За подносителите на иницијативата, измените кои беа донесени во март 2024 година, а требаше да важат за локалните избори во октомври годинава, ги ставаат граѓаните во нееднаква положба. Ако една политичка партија може да функционира и да поднесува листи независно каде, во било која единица на локална самоуправа, изборна единица со вкупно регистрирани, подпишани 1000 граѓани, тогаш која би била логиката за Скопје, да речеме, независна листа, да собира речиси 5000 потписи. Измените кои беа донесени лани предвидуваа независните кандидати за пратеници, советници или градоначалници да соберат 1% граѓански потписи од вкупниот број запишани гласачи во конкретната изборна единица или општина, каде што се кандидираат наместо до тогашните 1000 потписи, независно од бројот на регистрирани избирачи.